Министерството за внатрешни работи, поточно Секторот за сајберкриминал, влезе во борба со сајберкриминалците и реши да го подигне нивото на сајбербезбедност во сајбердржавните институции. Да видиме дел од сајбермерките. Сајбер. Како прва мерка е најавено дека ќе биде променета шифрата на Wi-Fi-от во владата. За новата шифра сѐ уште течат преговорите и се очекува до крајот на месец мај таа да биде прифатена. Покрај ова, Секторот за сајбербезбедност веќе вакцинирал 94 компјутери во просториите на МВР низ државата, а кај оние компјутери каде што се пронајдени вируси, се изолирани и третирани со антибиотици и топли супи од петел. Доколку корисниците забележат дека нивните уреди се загреваат, тоа може да е поради вирус во системот, па нека им стават ладни облоги, а доколку и тоа не помогне, нека извршат еутаназија, држејќи го копчето on-off. Браво, браво, мислам, стварно.